Цистерни со вода во одредено време на утврдени локации се дистрибуираат во Берово. Целта е граѓаните да не купуваат вода, а притоа бидат снабдени со чиста вода за пиење. Градоначалникот Звонко Пекески за М телевизија истакна дека се вршат напори за да се врати водата во границите според правилникот. Се прават напори водата се врати, значи да количините на манган бидат намалени, се вратат во граници кои се пропишани согласно правилникот, а ја веќе од друго, значи редовно се согласно доставените распоред и информациите пратени до граѓаните се врши дистрибуција на вода во одредено време и на претходно утврдените локации каде што може граѓаните да се снабдат со питка вода која се доставува од општина Делчево. Значи, од наша страна се прави се што е можно за да биде водата поскоро, значи, екипите на јавно комунално претпријатие со поддршка од одредени професори, научни. Значи, редовно се преземаат одредени мерки кои се во рамките на нашите можности. Моментот кога ќе биде доведени вредностите во нормала, тогаш ќе имаме и информација дека веќе понатаму нема да се врши дистрибуција на вода за населените места и локации се утврдени за разбир. Инаку водата во Берово не е корисна за пиење и истата може да се користи само технички. Според надлежните оттому се прават напори за да општината добие повторно чиста вода, со што замолија за големо трпение.